помош за стопанството и за граѓаните нема. Од тоа што досега беше кажано, а беше потрошено на грбот на граѓаните 1 милиарда евра, самиот Фатмир Битики кажа дека помошта била за граѓаните и за стопанството не повеќе од 350 милиони евра. Се поставува прашањето каде отидоа овие останати 650 милиони евра. Никаде не видов интензивна реализација на капиталните инвестиции, што е суштински важно. Не се гледа каде ќе се градат патишта, не се гледа каде ќе се реновираат болници, не се гледа каде ќе се инвестира во канализации, не се гледа каде ќе се инвестира во водоводи, во театри, во културни институции, нови градинки и така натаму. Реализацијата на капиталните инвестиции никаде не ја гледаме, што е основна, би рекол, за раст на економијата и поддршка на стопанството и бизнисот. Тоа во овој пети пакет, како е наречен, не го гледам.